Со замена на светилките за внатрешно осветлување во повеќе јавни објекти кои се во надлежност на општината, Општина Крива Паланка ќе ја намалува потрошувачката на фосилни горива, со што ќе влијае за заштита на животната средина. Веќе се поставени вкупно 305 енергетски ефикасни светилки, со што се овозможува и заштеда на електричната енергија. Овие мерки се реализираат во рамки на проектот Крива Паланка енергетски ефикасна општина, успешна општина, кој го спроведува Регионалниот центар за одржлив развој од Кратово во соработка со Општина Крива Паланка. Во рамките на проектот отпечатен е и прирачник за енергетска ефикасност, а ќе следуваат и работилници и кампањи за подигнување на свеста за потребите од штедење на енергетските ресурси кај младите и нивно непосредно ангажирање преку ликовни и поетски творби. Проектот целосно треба да биде реализиран до јануари 2013 година. Вкупната вредност на проектот изнесува 36.262 долари, од кои 50% се обезбедени од Глобалниот еколошки фонд, програмата за мали грантови, 25% се учество на Центарот за одржлив развој од Кратово, а другите 25% се обезбедени од буџетот на Општина Крива Паланка.